Премиерот Зоран Заев не планира да се кандидира за претседател на државата, иако вели би бил најдобар консензуален кандидат, но тврди ќе остане да биде прв човек на владата на Република Македонија. Одговарајќи на новинарско прашање што мисли за тоа претседателскиот маратон да го трчаат жени кандидатки, одговорот и тоа е добра опција. Сепак вели партијата сериозно, врз база на аналитички пристап, ќе ги разгледува нивните претседателски кандидати и на 3 март ќе го соопшти името на, како што рече, вистинскиот, иако вели СДСМ се уште отворена за консензуален кандидати со албанските партии. Јас сакам да ја потенцирам потребата од свесност на нашето општество, изразена преку политичките партии, и да ги повикам сите да направиме една заедничка одговорна анализа. Ги повикувам и ДУИ, ги повикувам и БЕСА на Африм Гаши, БЕСА на Билјал Касами, Алијанса на турските партии, сите други помали партии, да смогнеме сили. И јас, така убаво ми звучи, дам ја ако бидат, тоа е убаво. Може да бидат навистина за мене пред се граѓани без разлика на која етничка припадност, без разлика на кој пол припаѓаат, без разлика дури од која социјална сфера на општествено живење доаѓаат. Иако коалицискиот партнер на СДСМ ДУИ изјавуваа дека и тие ќе излезат со свој кандидат, сепак од мала речица и натаму оставаат под отворена врата за консензуален кандидат и со СДСМ како опција, но и со останатите партии од албанскиот блок. ВМРО-ДПМНЕ пак веќе има 9 кандидати, а следната сабота на конгрес ќе го обзнанат името кој ќе го изберат нивните делегати во Струга. Како потенцијални можни имиња кои намногу се спомнуваат во јавноста се Владко Ѓорчев, професорката Гордана Силјановска Давкова, но и Филип Петровски. Во меѓувреме пак и натаму остануваат да лебдат дилемите и околу предвремените парламентарни избори. Премиерот Заев и денеска порача од и оваа опција вреди да се разгледа, но од два аспекти. Првата е да се определат за еден цел нов мандат, што е привлечно за политичарите, а вториот е да се насочи актуелната влада кон интеграциите и реформите, за да не се ставаат партиските над државните интереси. Ставот на ДУИ пак веќе е познат, односно дека актуелната влада треба да се фокусира на предизвиците околу евроинтегративните процеси кои престојат на Македонија, а и дека не е време за предвремени парламентарни избори. Во меѓувреме, иницијативата на ВМРО-ДПМНЕ за распуштање на собранието и распишување на предвремени парламентарни избори и натаму стои заглавена во собранието, а на неа потпишани се 33 пратеници од најголемата опозицијска партија.